Тетовчаните Ифраим Љута како атлетски селектор и Агрон Хајредини како надпреварувач ќе бидат дел од македонскиот тим кој ќе учествува на престојните специјални олимписки игри, односно на најголемото светско спортско инклузивно случување, кое годинава ќе се одржи од 16 до 25 јуни во Берлин. За надпреварите се подготвуваат преку цела година, а интензивно тренираат изминативе неколку месеци. Се надеваат на медали дека ќе го повторат успехот кој го имаа пред 4 години. Ние реално се подготвуваме цела година, бидејќи уште од лани знаевме дека ќе одиме и имавме селекција кои деца ќе се носат, но поинтензивно се работи од февруари наваму. Нормално како се доближува датумот за тренување, по сериозно и со поголема дисциплина се работи. Веќе за 3-4 дена си заминуваме на 12 вечерта. Екипата на специјална Олимпијада Македонија доби 2 квоти за атлетика, но за ова Олимпијада, минатата Олимпијада имавме 4 квоти, тие ги определува Светска Олимпијада на колку држави кои квоти им ги дава. Ние моментално одиме од Тетово само со Агрон Хајредини и ќе имаме една атлетичарка од Скопје, Јулијана Петревска, која и она работи и со нас и со тренерот Игор. Ова е како сите други олимпијади, се одржува на секој 4 години, но во споредба со другите олимпијади е помлада и ова е повеќе вид на инклузивна олимпијада, бидејќи таму се организираат и унифајд спортови, кошарка, фудбал, атлетика и 26 спорта се наседани ги избројам, но ова е нешто некое многу подруго чувство на ова олимпијада со другите. Бидејќи за ова олимпијада не се зборува кој колку ќе заработи, кој ќе руши светски рекорд, малце со подруг карактер. Што значи за вас еве лично? Па за мене навистина значи многу, бидејќи да бидеш волонтер 2 олимпијади поред е големо чувството. Навистина се осеќам пријатно и горд сум што ми се дава ова шанса и од специјална Олимпијада Македонија, но и сам што сум прифатил да работам интензивно повеќе од 10 години волонтерски за овие деца. И пред 4 години учествувавте, така? Да, бевме и пред 4 години. Пред 4 години бевме со 4 атлетичари од Тетово, имавме 4 медали. Сега одиме со 20 атлетичари од Македонија, еден од Тетово. Се надеваме дека ќе го повториме успехот. Ја ќе трчам на 50 метра и скок на место. Да. И се спремаме секој ден, вежбаме со тренерите, вежбам секој ден и јас сум спремен да го правим рекордот, точно. А мислим ја ќе го правим. Да, 100% ја ќе го правим. Среќен си, така? Да, среќен многу, може да го стигам резултатот тамо, а ќе го давам максимумот. Да. Беше и пред 4 години. Да. Добро. Како беше тогаш? Како? Супер беше. Супер за малце да го земам второто место, ама за малце. Агрон и Ифраим не се откажуваат од атлетиката, иако во градот нема никакви услови за овој спорт. Ако збориме за нашиот град, тренираме во многу лоши услови, но ние како тренер ги избегаваме тие да не влијае во психологијата на спортистот, но условите се навистина ужасни. Со самото тоа што немаме атлетска патека, немаме собликувални, немаме одреден стадион веќе за атлетика, ги уништија и спортски центар, од други објекти нема адекватни. Тренираме на фудбалско игралиште кај Државниот универзитет, таму не е баш рамно, посебно за Агрон, така да не се предадовме на тие услови и дадовме максимум. Што треба да се направи еве за да се подобрат условите? Па, мислам дека што ми имаме општина, имаме институција која е надлежна за спорт, за култура, за образование и да не смета во 21 век, 2023 уште да нема ни проект за атлетска патека, нема што да се збори повеќе. Инаку на специјалните олимписки игри годинава учество ќе земат илјадници атлети со интелектуална попреченост, кои ќе се надпреваруваат во 26 спорта.